Сурварите се пандани на бабарите, василичарите, джамаларите. Тие одат маскирани во големи групи, на пати преправени во мечки, друг пат во волци или слични животни. Позната е сликата со ромот кој оди со ромката и со задолжително бебе со нив. Тие одат од куќа в куќа да добијат пари и храна за да ја благословат куќата. Со цел од куќата на домакино да се истераат лошите духови. Бидејќи се верувало дека во тие некрстени денови низ куќите волнуваат лоши духови. Тие притоа маваат со стапови, гласно викаат и креваат голема врева, палат огнови, рипаат преку огновите. Во Кумановскиот регион на денот на Стара Нова година, почнувајќи од појавата на мрак, па се до вечерните часови околу 20 или 21 часот, ни селата од куќа на куќа одат сировари кои со себе носат тропотала, односно закачени звона на прачки. Тие собирале разни производи од домакините, почнувајќи од брашно, ореви, јаболка, месо, свинска маст, па се до ситни пари. Дел од собраните производи, како што кажуваат постарите, подоцна некои ги продавале за да дојдат до некоја паричка, а некои ги носеле дома за своите семејства. Порано сироварите биле и до 30 годишна возраст, а со себе носеле магаре, на кое ги ставале собраните производи. Затоа што во тоа време домакините биле многу дарежливи, па се собирала храна со вреки, додека пак особено познати по магарето биле Станко и Здравко од населбата Ајдучка Чешма. Сироварите порано оделе во поголеми групи, од 20 до 30 луѓе, некои биле маскирани. Од стемнување па се до 8 или 9 часот вечерта, на портите на домакините и на нивните прагови пред куќата, можеле да се појават возрастни луѓе маскирани како снашка, младоженец, свекор, свекрва, ѓавол и така натаму. Односно, тие се маскирале во она што со векови било најзастапено низ традицијата. Постарите велат дека овие сировари биле вистинска атракција. Едва чекале да им отвори домакинот да му побараат малку ракиичка или трошка брашненце, а потоа да ги извикаат во дворот па да им покажат некој циркус. А пак невестата, која најчесто била маскиран маш во жена, била задолжена за собирање на пари, но притоа морала и да му ја бакне раката на домакинот, бидејќи била во улога на млада невеста. Сироварите исто така знаеле и да прават многу врева, па дури и да играат така наречено ѓаволско оро, со кое сакале да ги заплашат духовите да избегаат подалеку. Но како што се кажува низ народот, сепак во Кумановскиот крај и тоа било проследено со смешни мигови, затоа што не само начинот на зборување, туку и начинот на играње бил со комични елементи. Песните кои што се кажувале за овој празник, како и за Бадник, немале некоја особена мелодија, туку се кажувале со скандирање во ритам. Особено бил повишен гласот на почетокот и на крајот на песната, со цел да се разбудат домакините и сите да се сетат на традицијата. Thank you.